Станислав Довган беше долгогодишен шеф на УДБА за Словенија, односно за таа централна Словенија. Кога словенечкото раководство разбира дека Јосип Броз Тито ќе дојде на лекување во клиничкиот центар и кога станува јасно дека всушност маршалот Јосип Броз Тито ќе го заврши својот живот во тој клинички центар во Љубљана, Довган е избран за шеф на словенечкиот протокол и всушност беше човекот кој ги организираше сите тие активности околу пренесувањето на телото на маршалот Јосип Броз Тито до Белград и неговиот закоп. Односно тој е човекот кој го организира целиот тој протокол во тој период помеѓу јануари и мај 1980 година околу тие приеми и околу тоа лекување на маршалот Јосип Броз Тито. Господин Довган, вие бевте шеф на словенечкиот протокол тој период некаде 79-80 година, подосно 60 години останувате, меѓутоа за нашава приказна е важно дека бевте во периодот кој Јосип Броз Тито доаѓа прво во Брдо кај Кран и подосно во клиничкиот центар во Љубљана. Па да, мислам, ми смо и тако припремали дочек нове године 1980-те на Брду код Кранја, да би био Тито и негови сарадници и гости. Но меѓутим, дешавало се то веќе у децембро, су били симптоми болести. Значи првите здравствени симптоми, посериозни? Да, у ствари сериозни су тада заиста били. И онда е била одлука да се не слави нова година на Брду, него да остае у Караджорджево. Значи откажена беше таа прослава на нова година? Да, смо отказали, додуше имали смо све припремлено, али ево тако е било. Јожо Сели, неговата сопруга Метка, всушност е луѓето од најголема доверба на маршалот Јосип Броз Тито и тој е брачниот пар, односно луѓето и неговите соработници кои последни разговарат со Јосип Броз Тито на 4. мај 1980 година пред да почине во клиничкиот центар во Љубљана. Прв пат, значи 80-та година, ти дојде на 3. јануари тука во резиденцијата Брдо кај Кранј. Имаше некој најави дека дури нова година треба да се чека можеби тука во Брдо кај Кранј, можеби на Блет, нели? Две варијанти денес се спомнуваат како можни дестинации на таа последна нова година која Јосип Броз Тито требаше да ја прослави со државниот врв на тогашна СФР Југославија и тоа се откажа поради неговите здравствени проблеми. Да, овако гледате, ми смо веќе у децембру спремали, ми смо били, пач дошла е обавест да би преседник Тито дочекал нову годину на Брдо код Кранја и ми смо веќе тражили. Ја сам овако некако био задужен за тоа гостителство, за свете догаѓаје и свата збивања у вези со послуживањем, сервисом и организацијом. Онда смо ми тражили да тоа не буде баш дочек нове године ту на Брду, него да идемо на Блет, у Вило Блет. Вела докторе дека таа нова година, 79-та година, према 80-та во Караджорджево, дека трпи такви страшни болови што едва може да издржи на таа прослава на нова година. Тако е, он се три пута враќао, три пута кретао у ту салу и три пута се враќао, али ние хтио скинути, ние хтио у патикама доќи. На дочек него у ципелама. Тако да се му три пута негови сурадници кои су се бринули о том неговом облачењу, мјењали све веќе ципеле, тако да он ипак дошао на ту прославу и био е на дочеку нове године и био е до 1-2 сата у ноќи. И да би му други дан, 1. јануара 80-те, било саопчено, тоа е био генерал Кичич, бил шеф на Војно-медицинската академија во Белград. Да, он е интерниста био, генерал. Он му е приопчио и био веќе позван хирург из Любљане, доктор професор Кошак, кој е био одма уклучен у ту диагностику и саопчено е другу председнику да ќе морати ići на далје претраке рентгенолошке, радиолошке у Любљану. Вие заминувате 3. јануари во Любљана. Да. Што го советуваше фамилијата, што го советуваше семејството? Дали имаше консултации со вас? Дел од семејството присуствуваше на таа последна нова година во Караджорджево? Ја нисам био Нико ни од ових кои су били, било е Жарко, била е сестра моја и овај други дел породице. Јас сам био у Игалу доле, ми смо, пошто он треба ту ноќ, после дочека нове године, да дојде у Игало на лечење. И ми смо радили, после земљотес са прием, пошто ја радио таду Савезном УПУ, ми смо радили прием технички тест граде доле у Игалу, да
i negde do 5 sati posle podne, 6 smo tek završili posao. I onda ja razmišljam zašto ja da idem ako on dolazi, onda sam ga nazvao u Karađorđevu i rekao mu, jel mogu ja da ne dođem, ti dolaziš svejedno ujutru ovde i onda vidimo se ovde. I tako je on, pa kaže, popravu si, kaže, ostani ti tamo pa se vidimo ujutru. Tako je bio dogovor i mi smo dočekali, mislim, ova ekipa naša iz Saveznog MUP-a, dočekali smo tamo Novu godinu u Bečićima, nadajući se da ćemo ujutru krenuti za, u 5 sati ujutru zvoni telefon, Zvonko Kostić, admiral zove mene, kaže Joška, hitno, promenjen plan, ide se za Ljubljanu. Adjutant od Zvonko Kostić. Da, adjutant. Во меѓувремена че таа ног се влошува. У току ноќи се променило, одмај било одлучено да се иде за Љубљану, јели е почел болови су почели, и онда су лекари саветували да се иде за Љубљану. И ја кад сам изашу у Бечићима ујутру, покушао сам да изађем из хотела, метар снега, не може врата се отвори од хотела. И онда је било како да дођемо до Београда, онда смо ми кренули на своју руку, јели нико није тео да нам да ни возило, ништа, добили смо ministra unutrašnjih poslova Crne Gore, dobili smo džip, pokojni Bobo Vlahović i ja, i mi smo krenuli za Beograd na svoju ruku po snegu, probijali se, došli u Beograd. Ja sam pravac otišao na aerodrom i prvi, mislim, moj vojni avion odmah mi prebacio za Ljubljanu i tako je krenulo, mislim, sve ovo. Kada se napravili, vila deka se napravili u klinički od centar i podosne preferili u Brdo kaj Kranj? Da, da. U Brdu kod Kranja smo mi boravili i drug Tito je boravio u Brdu kod Kranja jer je najprije bila određena konzervativna terapija, znači terapija sa infuzijama. Znači samo su infuzije? Samo infuzije, 13 dana. 13 dana infuzije sa tim vazodilatatorima, Complamin od preparata mu je indiciran. Infuzija svaka je trajala 4 sata na dan. To on relativno dobro podnosio. Се ногиме во работниот кабинет на маршалот Јосип Броз Тито во резиденцијата Брдо кај Кранј. Токму тука во овој кабинет кој безмалку го има зачувано 100% својот идентитет уште таму како што излезе далечна 1980 година, маршалот Јосип Броз Тито ги прима двајцата врвни стручњаци Дебејки од САД и Князев од Русија и тука во овој кабинет ги прави последните консултации околу таа негова операција на ногата во клиничкиот центар во Љубљана. Претседателот Јосип Броз Тито доаѓа во Брдо кај Кранј на 3 јануари 80 година. Меѓутоа, претходно се откажува таа прослава на Нова година овде во Брдо кај Кранј или во Блет, како што вие сугерирате, поради неговото влошено здравје. Значи. Да. И онда се дошло, после тога се дошло на Брдо кај Кранја, најпрво се отишло у болницу да се види ситуација каква е са ногом. Онда су дошли на Брдо, остали су још 3-4 дана ту, да се припреми, да се припреми све у болници и онда 7. јануара се отишло у болницу. Али и ми смо имали тај посол, не само што је ту он примио на ручак Дебејкија, човек доктора и још рускок стручњака за ожилје, Князева и ми смо ту сервирали ручак у тој резиденцији, баш у овом малом салону. И ту су и разговарали о могућности операције у том смислу. На Брду код Кранја прегледан је од стране два светска кардиокирурга и васкуларна кирурга, руса Князова професора и Дебекија, американца. Тој после прегледите во клинички центар во Лубљана, значи доаѓа специјално за да го прегледат маршалот Тито. На Брдо код Кранја, јест. Тоа е државно председништво позвало ту двојицу светских капацитета да прегледају председника и они су се сложили со том нашом терапијом. Значи конзервативно. Значи со помош на одредени медикаменти, инфузии и така. Ниједан од нив ние ни споменуо ампутацију. Чак е Рус професор Князов споменуо ампутацију у контексту, рекао е не надо ампутироват. А то е друг председник чуо и скочио е из оног лежечег положаја у седејќи положај, не дам ампутироват. Јер он мислио да е овај рекао да треба ампутирати, а овај рекао не надо ампутироват, не треба ампутирати.